Од вкупно 9 кандидати кои што собираа потписи за подршка во нашите подрачни одделенија и канцелари, тројца кандидати ги собраа потребните минимум 10.000 потписи со кои што може да поднесат листа на кандидирање до Државната изборна комисија. И тоа кандидатката Гордана Селјановска-Давкова со вкупно 15.926 потписи, потоа кандидатот Блери Мрека 11.128 потписи и кандидатот Стево Пендаровски со вкупно 31.729 потписи.